Во нашиот град ќе се случи она што многумина и тоа влюбениците во добриот рок звук одамна го очекуваа, најголемиот битлски рок концерт Вртело. Раде, ете пред се добреди да боритам од наградот да ги информираме малку повеќе нашите гледачи околу самиот концерт и секако идејата за него. Добре, најдов. Идејата за Вртело ме веќе дојде од подавна, али сега му дојде шанса после нова година, така почина да се развива малку поите. Така да денот како најголем дел во годината, најдолгиот ден во годината, си го даде своето и најубав ден, почеток на летото и така мислевме со тоа да окрунисаме и ние овој концерт, рок концерт, да еден добар почеток на летото. Кој се нели ке настапува, освен се разбира група Гром? Група Гром, не мојте културите од група Гром, тука ќе видат и многу добри млади бендови, сите се битолски, имам и специален гостин, али тука се Retribution, имав шанса да ги снимам кај мене во студиото, да видам искрен, тие се сите околу 17-18 години, четворица, и се стварно феноменални. Стварно добри музичари, дури да завиди човек, многу се добри. После Spunk, исто така оригинален бенд битолски, тие се, мислам дека се тројка или четворка се мислам сега. Исто така, на свој стил, така малку пожестоки се, така да стварно се многу добри. Eruption, многу познати и тие, тоа се тројка бенд, класик рок, тука е Миле Саку, познатио пејач и гитарист. И после BPS2, тука се малце по-ветерани во овој бенд, тука е Жарко Масладов од времето моје. Тука се и многу добри музичари исто така, добри кавер бенд. Гром, за Гром веќе апсолутно. И специјален гостин ќе биде Венко Серафимов, сите го знаеме Венко Серафимов. Да бидам искрен, тој е човек со супер душа, права музичка душа, големо срце, така да со задоволство ќе дојди да не посети да ја подели таа вечер со нас. И тука имам уште едно изненадување, сношти имав еден телефонски позив од Прилеп. Таму ни доаѓа уште еден бенд, само треба да најдеме место да ги вклопиме, а тие се феноменални. Давид Нашковски, тој е еден млад гитарист и пејач, тие се тројка, така да тие се феноменални, имав шанса да ги гледам во Прилеп, а исто така има доста доста спотови на YouTube, самиот ги има издадено. Многу добар блуз гитарист, да бидам искрен, дури не можеш да веруваш дека овој човек е од Македонија, од свири така добро блуз. Нашите гледачи се сеќаваат на интервјуто токму со Давид Нешковски, затоа што два пати бил веќе гостин во нашата емисија, така, и сигурно се сеќаваат и љубителите на добриот звук, кога имаше настапи во Порта Джес, ете сега ќе имаат повторно нашите гледачи можност да го чујат меѓу другите секако бендови. Што тоа значи, ете самиот концерт, хепенинг, така да го наречеме, за рок музиката со оглед на тоа што во последно некако ни се наметнува некој друг жанр на музика? Па јас да бидам искрен, имам широко срце како музичар, не ми смета воопшто сите жанрови. Тоа е стварно слобода, демократија за секој, секој си има своји уживања на звукот. Па да видам искрен, јас да се на кафана и јас кренам рака, ќе скрчам чаша, ако се потрефи, али... Значи имам сваќање за сите, али сепак сум бил од секогаш на рок музиката, значи забавната музика, мада сум имам свирил народната премногу и ја сакам многу да видам, специјално македонска. Али шундо си е шунд, ако некој наоѓа утеха во то, немојме да му ја заиме таја. Али сепак ние ќе се бориме, ние да презентираме она што сакаме, се надевам дека поѓе луѓето ќе го прифатат како такво. Ето прилика. Сега на овај концерт ќе видиме, тука ќе има се овде, как... само ќе нема шум, да бидам искрен, ќе има сите повеќе се авторски бендови. Сето тоа ќе биде прикажано в среда на 21-ви, одвратите се отворени 18 часот, концертот почнува во 20 часот, па ќе тераме негде до 1 сато, па ќе видиме кога ќе биде. Сето тоа е за една симболична цена од 150 денара. Драги гледачи, ете вие го слушнавте Раде, ова беше само мала најава околу самиот рок концерт. Нашата екипа во секој случај ќе биде таму, ќе ве следиме, но уште позначено е тоа што и ние ќе се забавуваме на добар музички рок звук, па повелете и вие. Раде, ти благодарам. Благодарам и вас.